Ето така, Проклетството на Александър Македонски. Александър Македонски го освоил целият тогаш познат свет. И ако много историчари би се заколнали дека татко му Филип бил и по-голем войсководец, и по-голем дипломат, меѓутоа Александър Македонски е некој кој има земено целата слава и по кого целиот свет за кого целиот свет смета дека бил најголемиот војсководец на сите времиња, кој ние си го сметаме свој и за кој имаме проблеми дури и да си го наречуваме така, собствениот аеродром во Скопје. Меѓутоа Александар кога умира под многу мистериозни околности во последните неколку дена е во една фаза на небулоза, на паѓаво транс, дури неговите писари пишуваат, односно по негова наредба пишуваат што он некои негови предвидувања, предвидува се што ќе се случи нанапред такнато. Остава царство македонски и сите тие македонски царства во следните 300 години се испотепуваат меѓу себе и завршува македонската империја. Интересно е пред 2,5 месеци кога овде беа професор Тентов и академик Бошевски на излагање завршува емисијата и му велам на академикот Бошевски, добро, велам, зошто ние така сме народ, се сакаме себе си да се уништиме, се еден против друг, се гриземе, се јадеме на Македонија цуштенде. Зошто тоа нас не се случува и академикот вели, знаеш што, Миленко, тоа е најголемиот доказ дека сме ние по потекло од Александар Македонскиот и неговите наследници, кралевите, успеале да ја уништат та, многу бргу таа огромна империја, тоа што сам ја создал и тоа ми остави огромен впечаток. Може би реченица кој најголем впечаток во овие последни 6 месеци ми остави во рамките на во ова полусезона, не се 6 месеци, се извинувам, од сите емисии кои до сега ги имав. Но, да се свртиме ние на Александар Македонски. Тој всушност дава проклетство, односно, вели... Па јас не би го нарекол проклетство, јас би го... Предвидување. Јас би го нарекол предвидувања. Так. Во или последните денови кога Западја во треска, во, да речеме, една состојба на несвесност, исклученост од реалноста и така натаму, не е безсознание, него делириум, повеќе, тој, да речеме, го пишува својот тестамент. Го диктира. Го диктира. Да, го диктира. Вика луѓе и го диктира. Тој тестамент е преведен 1800 и некоја година од еден монах кој што е македонец по потекло. Обработен, издаден од страна на Ману под уредништво на академик Верантич. Таму се зборува дека ако после тоа, значи после неговата смрт, дека ќе почнат генералите, ќе создадат секој свое царство, кои што ќе се борат меѓу себе. За превласт. За превласт, дека, буквално цитирам, на крајот недокваканиот ќе го изгуби царството од децата на волкот, така ги нарекува. Значи, децата на волкот се римјаните, недокваканиот е? Да. Недокваканиот е последниот македонски цар, Персеј. Тоа индиректно укажува дека ние сме на добар пат кога читаме дека македонците се нарекувале деца на Модеја, затоа што слични, да, деца на Модеја, значи големата мајка Божица Врховна или Прва. Тоа значи дека во тој тестамент, ако е сето па, точно тој употребува буквално исти израз за означување на друг народ. Децата на волкот. Ист начин на формирање на името. Значи, те се деца на волкот, знаеме дека според легендата Ромул и Рем биле одгледани од волчица и така натаму. Потоа, нели, нормално, што му вели дека ќе се изгуби империјата, го предскажува доаѓањето на римјаните на оваа територија, потоа го предскажува
пропаѓањето на Западното Римско царство, прво делбата, па пропаѓањето на Западното Римско царство, потоа пропаѓањето на Византија и доаѓањето на турците, и тоа пророштво завршува некаде со Балканските војни и повлекување на турците од оваа територија. Да, меѓутоа, вели, ако ми го растурите царството ова... Тој вели дека ако се растури тоа царство, тогаш македонците во наредните 50 до 60 генерации нема веќе да бидат владетели на светот, него ќе го искусат тоа на дното, ќе бидат робје, робени, се додека повторно, да речеме, не се освестат. И не минат тие 50 генерации. И не поминат тие 50 генерации. Да кажеме, ако се 50 генерации, по колку да рачунаме? По 40, по 50 години? Еми, ако е се сега 2007 година, Александар умира 322 година, значи тоа се 2330 години. Значи, да кажем, 50 генерации по 45 години. Ако имаме 60 генерации, 40 години, тука сме некаде. 2024. Да. Така, значи, да, животниот век бил помал и пократок, порано. Боре, доле. Ако се, да кажем, 60 генерации по 40 години е... Бил пократок во оној периодот, кој што се смета, нели, за темен период во историјата, после пропаста на Римското царство. Инаку во периодот кога биле овие древни народи, древни империи, може и за време на Рим. Меѓутоа, постојат сведоштва дека има луѓе кои што долго живееле во тој период, така да. Кога во период на Богослов, периодот, да речеме на хајде да речеме на Александар. Во тој период па и порано. Што значи дека по некоја математика вака малку е таа математика лабава, спекулативна, да. Е дека реално во овие следни години доаѓа крајот на тоа, на тој curse, на тоа проклетство фрлено врз неговите генерали, односно царови, дека во следните 50 генерации, значи во следните 2300 години, македонците живеат како робови, ако успеват едно вакво прекрасно царство да растурат, односно да го само изедат, да го само уништат однатре. И тоа проклетство некако се завршува полека, ќе истече, кога и да е, може не во нашиот живот, ама близко е. Сигурно не е на половина, при крај. Да. Се ближи кон крајот. Односно, се надеваме дека се ближи кон крајот. Се надеваме дека се ближи кон крајот. Па затоа што сега како што ни е ситуацијата... Имаше пред малку еден пиша во СМС за оружјето на Александар Македонски. Дека користел не знам што, па било не па радиоактивно. Добро, тука има широка... широко подраче, широка област за шпекулација, затоа што силите со кои што тој почнал, отишол да војува со Дарије III, тогашен персиски цар, биле занемарливо мали во однос на персиската војска. Првата битка, мислам дека била 1:10 односот. Во позитива за персиците. Сега, со 1:10 да се победи некој гладко, колку и да биле подготвени во вид на врвни војни кои што може да убиваат лесно, сепак и кај нив има замор на материјалот.